Следната четврта мерка се однесува на директна поддршка на семејствата, посебно на младите семејства. Тие ќе бидат поддржани со програмата на ВМРО-ДПМНЕ преку конкретни мерки. Прво, намалување на стапката на ДДВ од 18 на 5% за училишен прибор. Сиот училишен прибор што родителите го купуваат за децата, значи буквално се што спаѓа во училишен прибор, ќе биде поевтин затоа што ќе се наплаќа пониска стапка на ДДВ, односно само 5%. Оваа мерка е многу подобра, многу посистемска, бидејќи важи цели 365 дена, значи секој ден во годината, а не како што предлагаат нашите политички конкуренти, само еден викенд во годината да има намалување или ослободување на ДДВ за училишен прибор. Значи, ние имаме многу подобра, поквалитетна, покорисна мерка за граѓаните во овој дел. Второ, за младите семејства, младите брачни парови, ќе ја намалиме стапката на ДДВ од 18 на 5% за бебешките производи, за сето она што го купуваат за бебињата, колички, пелени и се друго што спаѓа во материјал што е потребен и производи што се потребни за бебињата, ќе бидат ставени на пониската даночна стапка на 5%, со што ќе поевтинат сите тие производи и ќе им се даде директна поддршка на стандардот на младите семејства, на младите брачни парови. Трето, за проектот Купи куќа, купи стан, сите лица кои што сакаат да го решат прашањето на сопствен дом, дополнително ги подобруваме условите со тоа што ќе ја намалиме каматната стапка. Првите 3 години каматната стапка што беше 4,9%, 4,99%, сега ќе биде 3,95%. Тоа е најниска каматна стапка што било кога ја имало на стамбени кредити во Република Македонија. Се разбира, владата ќе субвенционира за да се постигне оваа стапка. Четвртата и петтата година исто така имаме намалување за 1 процентен поен, односно наместо 5,5% колку што беше досега, стапката ќе биде 4,44%.